Вчерашниот настап на премиерот пред синдикатите, од страна на синдикатите, беше оценет како историски чин. Да, ќе кажам историски, само во негативна конотација. Во време кога работниците постојано ги губат своите работнички права, во време кога постојано остануваат без работа и без плата, синдикатот и премиерот си делат комплименти. Премиерот Груевски вчера настапи со старо-нови ветувања, ветени уште пред 8 години. Класичен пример за тоа е ветувањето за 5-процентното покачување на платата на административците. Пред да го даде ова ветување, премиерот Груевски требаше да одговори на следниве прашања. Каде е или зошто не е реализирано ветувањето за покачување на платите на административците за 10% во 2009 година? И со закон регулирано. Каде отиде ветувањето и покачувањето на платите на административците за 10% во 2010 година? Каде отиде и зошто не се покачи платата на административците во 2012 година, кое што со закон исто така е регулирано и одложено за покасно? И каде е покачувањето на платите на административците во 2013 година, кој што сега премиерот го ветува како ново ветување од септември 2014 година, но не за 10% онака како што им е ветено во преродбата, туку повторно за 5%? Премиерот треба да даде одговор на поставените прашања. Зошто сите овие изминати години ветувања, а не реализирање?